се потроши и шестката од планот 369, реформскиот документ кој требаше да ги исполни препораките на Прибе и да ја приближи земјава кон евроатланските интеграции, но и покрај најавите дека главна реформа во правосудството ќе биде реизборот на суди. Сепак, ваков чекор не беше предвиден во планот. Политиката нема да се меша во судството, ниту да прави реизбор на суди. Таму каде што се сгрешило, ќе се има мерки, меѓутоа таа надлежност се дава на судскиот совет како орган кој што врз основа на квалитативни и квантитативни критериуми ќе донесе одлука. Од 13 точки во делот на судските реформи, владата штиклираше повеќе на хартија, но се уште не може да се почувствуваат промените. Да тргнеме по ред. На судскиот совет му беа вратени надлежностите за дисциплинска одговорност и за разрешувањето на судии, но иако спакуван за укинување, Советот за факти формално се уште постои. Во делот на изборот на судиите, незадоволните гледаат на Советот како на новите Михајло и Филимена Маневски. Судскиот совет и новата извршна власт се наоѓаат, би рекол, во една романтична љубовна врска, во која што судскиот совет со цел да се додвори на новата извршна власт и да се спаси од своите злодела, нели се додворува? Нацрт стратегијата за реформи во правосудството со акцискиот план со конкретни рокови беше усвоена во септември, но и по неколку месеци подоцна, специјалната јавна обвинителка Катица Јанева апелира СЈО да ги добие роковите за постапување, кои важат и за редовните обвинителства. Се надеваме дека ќе бидат донесени соодветни законски решенија, особено за реализација на целта предвидена во стратегијата со која се овозможуваат услови по изменување на мандатот пропишан со законот во 2020 година, ова јавно обвинителство да се трансформира и припои кон јавното обвинителство на Република Македонија како самостојна институција во постапување по делата од негова надлежност и гонење на кривични дела од корупција од висок профил. АКМИ системот функционирал на туркање на место автоматски, констатираше групата. Кај кога одговорноста не посочи. Мислам дека за ова пригода е бесилно да ги спомнуваме со имиња која целокупната македонска јавност ги знае. Се кара, па се мира. Советот за реформи, иако се почувствува како параван, дека барем нешто се работи, си легна на брашното. Министерот и експертите се договорија дека ќе се договорат. Може да тензично конструктивно, но беше сепак конструктивно. Се договоривме да формираме група која води професор Најчевска околу дефинирање на правилата на работа на Советот конечно, со што ќе биде нагласена неговата улога, она улога која всушност ја треба да ја има. Останува нејасна изјавата на професорот Гордан Калајджиев, кој до денеска до мене не достави официјално барање, односно известување дека се повлекува од Советот. Непланирано, но остварено. По првата изјава на Зоран Заев како премиер, во финишот на годината која измина, беше избран и нов јавен обвинител, Љубомир Јовески. Тоа за мене е особена чест, но уште поголема одговорност. Обвинителството е пред голем предизвик да ја врати изгубената доверба во неговата работа од граѓаните на Република Македонија. Со темпото со кое се одвиваат судските реформи, деветката ќе се раситни многу брзо, а можеби ќе бидат потребни уште многу повеќе месеци за во пракса да добиеме независен и ефикасен судски систем.